Здраво на сите, добре дојдовте во првото издание на sportcast.mk, проект кој што обработува теми поврзани со македонскиот спорт во целост, заедно со помош на Фудбалската федерација на Македонија, која што е логистички поддржувач на овој проект. Имаме навистина интересни гости, интересни рубрики, содржини, кои што верувам дека ќе го задржат вашето внимание и се надевам дека овој проект може да прерасне во една убава приказна во иднина. Ви благодарам за вниманието и добро дојдовте во sportcast.mk епизода број 1. Ова е рубриката Ретроспектива и денес имам навистина чест и неизмерно задоволство да поразговарам кратко со еден човек кој што е препознатлив лик во спортскиот живот во Македонија, а уште попрепознатлив глас, со кого јас, моја генерација, малку повозрастни и помали од мене, веројатно растеле, по крвна група, мојот брат Бранко Илиевски, навивач на Интер. Драго ми е што ја прифати поканата. Благодарам на поканата. Дали се сеќаваш кој е прв надпревар што се го коментирал може би во кариерата? Искрено не, ми изненади сега, ама знам дека може беше тешко фудбал, беше тогаш на една телевизија РТА која се трансформира во Телма. Во Телма, така се сеќа. И почнав сосема случајно, ме викна, дојде да коментираш, ја студирав, имав полно слободно време, колку сакате кога студирате, не учите многу и така почнав сосема случајно. Баш ми е драго што си го имал тоа слободно време, затоа што во спротивно немаше да имаме ние прилика да те слушаме и да ги слушаме тие легендарни реплики од типот на Малски, речено си игра Викторија пред голот на Интер, например. Така што Бранко Илиевски, не знам дали е општо познато, е и фамилиарно поврзан со нашиот главен гостин денес Дарко Чурлинов, вие сте по кумска линија така е, поврзани. Така е, тие се мои кумови. Можеш ли да ни кажеш нешто за Даре, какво дете беше, некоја интересна случка може би од детството? Дарко уште од мал која се роди, буквално мало, со коса бушав целиот, беше насмеан. Целиот живот е насмеан. Ведар позитивен. Е ведар позитивен и ние имаме викендица една во Раштак и кога беше мал уште во Дубалце, во дворот се шетаме со неговите родители и одеднаш го снема детево, буквално го снема. Тој се преврте со Дубалцето, се изврте целиот во една мала провалија тука беше, стана, се исправи на Дубалцето и се насмеа. Рековме, не дај Боже, се случи најлошото. Он стана и се насмеа, се изнасмеа, па и ние потоа. Продолжиме. Фала Богу што завршило се во најдобар ред. Баш ми е драго што е на добар пат и што се развива неговата кариера, оди во позитивен правец. А дали мислиш дека ќе биде еден од двигателите на националниот тим во иднина? Искрено се надевам, тој е упорен, посветен на фудбалот, го сака фудбалот многу. Единствена мана му е што како мал барем навиваше за Милан со татко му заедно, ја за Интер. Тука ја утнав на работа. Добро барем ќе имате ривалство кога ќе гледате. Да, добро, да, еве уште еднаш да повторам, ние сме растени навивачи на Интер, така што ќе останеме секогаш Неро Аѕури. Бранко Илиевски, Бан Илиевски, благодарам многу уште еднаш за одвоеното време. Се надевам дека ќе се гледаме убаво и за многу спортски успеси на Македонија. Се најдобро. Благодарам. Неизмерна чест и задоволство ми е што во првата епизода на sportcast.mk го имаме на гости еден од најперспективните и најталентираните фудбалски репрезентативци на Македонија. Драго ми е што го имам денеска за гостин Дарко Чурлинов. Фала ти многу за тоа што одвои малку време да се видиме. Благодарам на покана. Фала многу, Дарко. Чест ми е да сум тука. Ти си еден од младата генерација која што е навистина перспективна, која што неодамна се приклучи на официјално на сениорскиот тим, иако си најмладиот дебитант во историјата на македонската репрезентација. Сега не знам дали тоа се смени, дали некој помлад дебитираше, мислам дека се уште не. Мислам дека се уште. Ако не се лажам, 16 години и 8 месеци. Да. Така, на пријателскиот надпревар против Белорусија. Против Белорусија. Како гледаш од денешна перспектива на твојата кариера, како се развиваше постепено? Дали си задоволен од чекорите кои што ги одиш во досегашниот дел од кариерата? Па, како што кажавте, јас млад отидов од дома. Имав 14 години, отидов прво во Росток, од Росток отидов во Магдебург, од Магдебург во Келн, во кој настапував за младите категории таму. У Келн дебитира во Бундеслига од Келн, отидов за Штутгарт и сега моментално сум на позајмица во Шалке од причина што мислам дека Шалке е многу добар чекор за мене и за мојата иднина,
затоа што имам многу повеќе минутажа него што имав во Штутгарт, што е нормално, Шалке моментално игра во втора лига, но Шалке е голем клуб. Рече си еден од поголемите во Германија. Гигант, еден од гигантите, ако не се лажам, 6 шампионски титули во историјата, сега за жал во втора лига, меѓутоа играше Лига шампиони допред 4 години и се немаат многу работи с мене то од пред 4 години во моменталната ситуација на Шалке, освен таа што е една сезона што им пречеше што ти до во втора лига. Точно така. Ова е рубриката Македонско девојче. Денес на моје големо задоволство гостинка е Јана Серафимова, автор и водител на емисијата Fairplay со Јана на Телма. Јас имав прилика и чест два пати кај неа да бидам гостин во незините емисии, еднаш во Сител телевизија, еднаш преку видео обраќање со поддршка за нашите фудбалери пред историскиот бараж против Италија. Така што дојде време Јана да ја возврати услугата. Добре дојде, ти благодарам за одвоеното време што ја прифати поканата. Ти благодарам за убавата најава, еве конечно од другата страна сум убава вака некој кој те најавува. Так, так, да. Да. А ти убаво си го слушаш тоа. Би сакал да те прашам на самиот почеток едно интересно прашање. Колку е тешко да се организира една спортска емисија и дали имаш проблем со договарање гости, бидејќи јас очигледно го имам веќе тој проблем. Прво е многу убаво, да бидам искрена, а што се однесува до организацијскиот дел, јас би рекла дека можеби најтешката работа е што пред се спортистите имаат, знаеш и самиот, многу специфичен распоред. Викендите им се секогаш зафатени, останатите денови се за тренинг или за одмор и тука некад измеѓу тие треба да најдат време и расположение да нели дојдат на разговор. Можеби е тоа најтешкиот дел, а останатите луѓе ми се случува пример да им е тешко да се охрабрат да зборуваат за спорт. Не е дека не знаат, не е дека не гледаат, меѓутоа бидејќи не се стручни во таа тема, па не се толку опуштени да зборуваат. Се убедуваме некогаш, ама јасно, да, има и луѓе што малку им е непријатно да се појават пред камера и дел од фудбалерите сум имал искуство дека малку се срамежливи, меѓутоа добро е да се надеваме дека во иднина нема да имаме проблеми со договарање. Јас посакувам да биде така и да бидат храбри затоа што факт е дека публиката ги сака спортистите. Би сакал да те прашам, бидејќи не си само сестра, туку и член на најтесното семејство на еден репрезентативец на Македонија, Никола Серафимов, кој што еден од младата генерација од кого очекуваме во иднина да биде еден од вижечките сили на репрезентацијата. Па ме интересира еве малку од тој фамилиарен аспект. Колку е тешко од како замина тој во Унгарија да игра? Дали се гледате? Имате ли можност да отидете таму? Дали доаѓа тука? Имаше ковид, протоколи и така натаму. Како се одвиваат тие комуникации? Да. Прво да ти кажам искрено, ова ми е многу болна точка од една страна. Значи, среќна сум за брат ми, горда сум на него, ама најтешкиот момент е што не е дома. Јас и он бевме многу блиски додека живееше во Македонија, делевме соба до не знам 20 и нешто години. Моите родители, бидејќи имаат повеќе слободно време, беа во Унгарија и имаат повеќе шанси да одат таму. Јас заради мојот распоред и ангажмани до сега се уште не сум била да го гледам во живо, ама имаш прилика наскоро, надевам. Мора да отидам и сакам да отидам додека беше во Македонија, речиси на сите надпревари бев присутен. Јана, ти благодарам многу за одвоеното време. Се надевам дека ќе се гледаме наскоро само за убави работи и да си жива и здрава. Ти благодарам многу и што да кажам, гледајте спорт, сакајте спорт и секогаш навивајте за Македонија. Така е, навиваме за Македонија. Јана Серафимова, благодарам уште еднаш. Фала. Во рубриката Навивачи, на мое особено задоволство, денес го имам господинот Игор Ордев, кој што има навистина една интересна приказна позади себе. Тој е еден од најголемите поддржувачи на македонската репрезентација. Може ли да ни кажеш нешто на кратко како почна таа страст кон патувањата за репрезентацијата, од каде се роди таа идеја? Така, фала ти за поканата најпрво. Ти благодарам што ја прифати. Приказната почнува со Горан Пандев, па после преоѓа ги репрезентација, затоа што јас у Атина, која бев на постдипломски, случајно некако се запознав со Горан Пандев, кој што беше со Лацио, имаше утакмица во Атина. После утакмицата ми го даде дресот кој што... Лацио. Да, кој што представува почеток на една моја колекција, која што сеја број над 80 дресови. Е, тоа ќе ми беше и следното прашање, ама добро, ми го одговори веќе. И почнав да идам на утакмици кај што он иде, затоа што се сближивме. Човекот е легенда, а во исто време толку е приземен и неверојатно
пријателски, да речем. Така, да, величината на Горан сите ја познаваат. Значи, секогаш кога идам на утакмица, без никаков проблем. Карти, дресови, што ти треба. Значи, мене, буквално, ја му викам, овој дрес ми се свиѓа за овој дрес, кога идев у Дженова, му викам, ми се свиѓа темниот. Важи, не е проблем. Доаѓам таму, карти ме чекат и дресот. Вика, игравме со Лацио, па некев да им го дам, тама, не ве ти го. Викам, супер. Така да почнав со него да идам на секаде, буквално, скоро секаде, у Наполи не сум бил, у Истанбул, меѓутоа он кај што играл, сум бил у Рим, и у Милано, и у Дженова, повеќе пати, планирам и Парма. Така да почнав со него и да го засакувам фудбалов, затоа што видов дека легенда таква може да биде секојдневен човек. Така е, да. Почнав и другите фудбалери да ги следам, нашите репрезентативци, а со тоа и репрезентацијата. Почнав, ја многу сакам да патувам, сакам и фудбал, така да уште пред да почнам да си ја пратам репрезентацијата, јас си одев на утакмици на секаде буквално и дресови си купувам. Карти. Да, за... ова се сведоштвата. Да, сведоштвата, да, докази, да. Еве само еден дел, една мини лепеза ќе направам вака за нашите гледачи. Ова е само еден мал дел од билетите на Ордев, так. Вклучително и надпревари од силните европски лиги и лигите на шампионите. И се разбира сонот наше детство, нормално. Европското во Букурешт. Да. Која е најдалечната дестинација каде што си отпатувал да следиш некој надпревар? Па, Латвија бев на утакмица, кој игравме со Латвија, специјално за утакмицата, за викендот идов и се вратив. Предпоставувам во на последната група квалификацијска. Да, така, да. И си победивме таму. Пандев и Барди, ако не се да, лажам, да, да. Не постигнаа голови. Ме гледа на лудничао како футболериве, како доаѓа специјално. Дури новинарите кои што беа за утакмицата направија интервју со мене како доаѓаш 4000 километри специјално за утакмица, так, за викенд. Так. Кој иде за викенд у Латвија. Така да сакам да отпатувам, сакам и за викенд да избегам и да си направам покрај патувањето, нели шетање убаво, со сајтсинг да си направиш и плюс да имаш едит велју да си направиш една утакмица да изгледаш, особено па ако знаеш некој од тимот да ти го направи кејфот уште поише што ќе ти посвети време, ќе ти даде карта, ќе ти рече дрешче, ќе ти дам после. Так, го ценам тоа што си отпатувал, си потрошил средства, време, енергија и така натам. Продолжи да ги следиш нашите репрезентативци и клубовите кои што ти се омилени. Фала ти многу за гостувањето, да си жив и здрав. Фала ти и тебе за поканата. Имаме и една мала наградна игра во првото издание на sportcast.mk за сите оние кои што ќе одговорат точно на наградното прашање, кое што ќе можете да го одговорите на сите релевантни социјални мрежи. Линковите можете да ги видите долу на екранот. Наградното прашање гласи: колку голови има постигнато Дарко Чурлинов за сениорската репрезентација на Македонија? Доделуваме три фудбалски топки, тројца добитници ќе бидат извлечени по случаен избор, секако тие што точно ќе одговорат на ова прашање и понатаму ќе бидат контактирани од нашата маркетинг служба за времето и местото каде можат да си ги подигнат овие убави фудбалски топки со кои што можат да спортуваат и да се забавуваат. Од мали нозе си во Германија, Sprechen Sie Deutsch? Ja, klar. Се гледаш ли себе си до година повторно во Шалке, во Штутгарт или не смееме да зборуваме за тоа многу? За следната сезона ништо не знам и да сакам да ти кажам, стварно не знам. Така, предпоставувам. Моментално треба да се вратам во Штутгарт по изјавата на мојот директор од Штутгарт. И фудбал е, никогаш не се знае што ќе биде на крај на сезона, так, дали так. Шалке ќе отиде во прва лига, дали ќе останеме во втора. По мое искуство потешко ми е во втората лига да играм него во првата. Зошто мислиш дека е потешко во втората лига? Затоа што во втората лига има повише трка, повише борба, повише долги топки, а во прва лига се игра фудбал, се игра повише тактика, тактички. Фудбал. Да, так. А во втора лига е се Да, малку другачи, не знам како да ти објаснам, да. Треба да го осетиш. Јасно, сигурно не е баш лесно, верувам дека е захтевно многу. Да. Дали мислиш дека групата што ја добивме во Лигата на нации со Бугарија, Гибралтар и Грузија е една од условно кажано полесните што сме ги имале, бидејќи во јавноста ете веќе се зборува за тоа дека ние сме фаворити, што на мене многу ми се допаѓа, бидејќи конечно Македонија е фаворит во некое надпреварување на УЕФА. Дали бегате од одговорноста или ја прифаќате улогата на фаворити и дали сметаш дека можеме да дојдеме до тоа прво место? Мислам дека како репрезентација и треба да целиме на тоа цело време да сме фаворити.
кога ќе погледнеш во на репрезентации како што се Италија, Шпанија, има таков резултат направено во последните години да секоја утакмица кој да дојде и да дојде од појака репрезентација, они се фаворитите. Сметам дека треба да гледаме на тој начин, дека треба да победиме секоја следна утакмица и со тоа си доаѓа само довербата и стравот од противникот према нас. Така, борбата веројатно ќе биде со Грузија и со Бугарија околу првото место, да него исклучиме Гибралтар од спортска почит за некој поен освен можеби, меѓутоа, значи се гледаме како фаворити и одиме на прво место во таа група, се надевам. Секако, така треба секогаш да биде. Дали е вистина дека си паднал од дубаче на викендица во детство и кога си станал си се смеел додека сите мислеле дека ти си сериозно повреден, не дај Боже, биле исплашени? Точно така. Бев многу мал и бев уште у дубак. Јас се сеќавам на случката. На случката. Таа приказна се повторува, значи од тогаш до ден денеска кога ќе се седне на ручек или така, или... значи се сеќавате на тоа, да, с убави спомени. Да, да. Дарко, ти благодарам многу што го одвои малку време да се видиме. Се надевам дека во некоја идна прилика ќе имаме повеќе време да продискутираме за успесите кои што допрва ќе ни ги донесете, да си жив и здрав, остани така ведар и позитивен секогаш и да не радуваш многу. Фала ви. Денес го имам на моје задоволство и голема чест Никола Перевски, Пере Нокаут, друже Перевски, слава ти за гостувањето. Ти благодарам што... Много ми е драго што ме покани. Најпрво би сакал да те прашам, има ли нешто ново со твојот прекрасен и ценет бенд низ Републикава, нешто наскоро ќе имаме или некоја турнеја или некој албум или нешто ново што спрема Нокаут? Како не? Значи некако приказната Нокаут продолжува и оваа година, и оваа година 25 години јубилејни е оваа година. Честитаме. Правиме една македонска турнеја. 25 настапи низ Македонија, кај што последниот, да, така, символика, некој кај што последниот настап, значи првиот го почнавме во Скопје, во Life at Marriott имавме на 8 март. И... Еден убав подарок за припадничките така на понежниот пол. Така е, да, имаш и символика во самиот ден, убав ден, за почеток на некој начин на турнејата и завршуваме во Скопје со еден голем концерт. Тоа би оние... кулминирало некаде од прилика на пред нова година. Пред нова година, да, пред нова година негде. Баш ми е драго, да, се надевам. Зимски концерт. Не, се надевам, току убеден сум дека ќе биде тоа една преуспешна турнеја, бидејќи вие сте наистина популарен бенд и имате оставено голем печат на македонската. Драго ми е, инаку снимаме, пред некој ден излезе новиот сингл, денес, утре, задутре, инаку треба да се појави негде материјалот, односно албумот од таа некоја компилација, знаеш сега како оди со албумите. Так. Гледаме некако да извадиме повеќе синглови и после тоа ја собираме таа една компилација и заокружуваме со. Ќе се комплетира со еден финален продукт. Денешниот главен гостин во нашата емисија е Дарко Чурлинов, еден од, да речам, фудбалерите од кои што се очекува во иднина да биде еден од двигателите на играта на националниот го пратам него, мислам дека игра за моментално за Шалке, за Шалке игра на позајмица така од Штутгарт, член на Шалке моментално, така е, да. За Штутгарт, па за Шалке сега. Така што му посакувам ептенна, како да ти кажам, и добра кариера и се најдобро во животот. На добар пат е, сега така, за сега, барем така, според мене. И му благодарам за се што прави за нашата. Така, му благодарим сите, за нашиот фудбал. Се надеваме дека ќе биде тоа една успешна приказна, не само за него и за сите наши репрезентативци, бидејќи сега ги живееме историските успеси кои што се надеваме дека... И да ги слуша Нокаут, се разбира. Абсолютно, абсолютно. И само да те прашам за самиот крај, дали мислиш дека Лебедот Бел е абсолютен хит на сите времиња во светот? Се шалам. Добро прашање. Се шалам, не мора, добро, не мора ни да одговориш ако не знаеш. Јако прашање. Пример. Yes. Yes. Да си жив и здрав. Никола Перевски, Пере Нокаут, фала многу за гостувањето. Жив, здрав, се најдобро. Фала ти на поканата. Секој добро. Дарко Чурлинов. Се сеќавам на светското првенство во 1986 година во Мексико, кога Дарко Чурлинов за тогашната Југославија прикажа извонредни игри, постигна толку многу голови, беше под поздравом од сите фанови низ целиот свет. Се сеќам на улиците во Њу Мексико, јас тогаш со патувачкиот театар ги сретнав Марадона и Чурлинов и ги видов како пијат виски, како уживаат, велам какви фудбалери сте вие, вака пред натпорар да пијате, меѓутоа тие беа толку слободни и рекоа ворете се, ние ова ќе го средиме. И од тогаш наваму Чурлинов е се подобар и подобар. Последните 40 години еве прикажува фантастични игри и просто е, просто мене ми се допаѓа тоа што
Томе, ти да не измислуваш малку оваа приказна? Како тоа ја измислувам, извини? Некако ми звучи неверојатно како измислено. Неверојатно, нормално, кога да игрите на Дарко Чурлинов се неверојатни. Се извинувам, какво е ова прашање? Кој е овој човек тука? Јас сум авторот и водителот. Авторот и водителот, бајде ке ве молам, какви се овие навреди? Вие не поканивте како гостин овде, ја не знам. Мене навистина ми звучи, не ме кара и мене ми е ново во животот. Ве молам. Види, сценографијата е расипа. Се ке расипам. До таму ли дојде работава, бе, луѓе?